Супер бринд од Сара Фишон, кој неудобно одбележа 19 години постоење, деновиве отвори нова продавница, и тоа во еден од најголемите, но и најпознати трговски центри во Скопје, Капитал Мол. Капитал Мол денеска е побогат за уште еден киоск, односно локал. Се работи за брендот Сара Фишен, добро реномиран, домашен локален бренд со 19 години искуство зад себе. Дом на повеќе брендови, би ги набрал Сара Фишен, Пенти, Помпеа и оние останатиот асортиман. Ние сме задоволни бидејќи Капитал денеска ја зголемува својата понуда со еден бренд кој ќе понуди различна асортиман на производи, како чорапи, долна облека, килоти, пижами и останатиот дел од нивниот асортиман. Овој бренд е интересен бидејќи нуди разноврсна облека не само за младите девојки, туку и за онаа постара генерација, како за мажи, така за жени, така и за деца. Се надевам дека аеродромци од денеска ќе имаат едно ново место каде што ќе можат да се набават од своето милено парче облека во Capital Mall. Отварањето беше проследено и со лајф вклучување на водителката Јелена Спенџарска, која пред камерата на бекстејдж откри дека апсолутно се од новата колекција Diamond Sensation од Сара Фишен се допаѓа. Јас и вие, ете, веќе почнувате да се вклучувате. Поздрав до сите, често ќе ве поздравувам на овој лајф, па овој лајф е со причина да ви најавиме што ќе се случува денеска во Capital Mall. Чао, чао на сите кои што се вклучувате. Искрено, јас сум многу задоволна со работката со Сара Фишен, да, веќе трета година, некако многу сме љубов на прв поглед, не знам како да ви објаснам точно, и секогаш сум многу возбудена, посебно кога треба да правам лајв, затоа што некако и луѓето ме научија мене на Инстаграм со Сара Фешан, облечи, соблечи, покажи нешто, не покажувај ништо. Така да мислам дека сето тоа интересно и според коментарите на луѓето кои што ги гледам, повеќе се фокусирани на цени, знаете, кај нас во Македонија најчесто прашање колку се гаките. Но сепак мислам дека е доста интересно затоа што со сите оние кои што не можат да дојдат на отворањето, и го се пренеса пораката за тоа што се случило со Сара Фешон, сите новитети, сите промоции, така да ќе биде и денеска одлично. Гледајте не, ама ова веќе кога ќе го пуштиме, ќе биде завршено, така да ќе огледате прилогот. Кажи ми, дали може би имаш некоја твоја омилена барче од новата колекција Diamond Sensation? Дали може би ја видам? Што најмногу ти се допаѓа? Да, се ми се допадна, веќе 60-70% од мојата долна облека е од Сара Фешон. Мене посебно најмногу ми се допаѓа спортскиот дел. Некако дали дека јас сум спортска девојка, па многу ги сакам овие хеланките, се што е спортско ми се допаѓа. За долната облека, кога станува збор, посебно ми се допаѓа тоа што се многу удобни, памучни, нели, и што се достапни за сечи джеп. Но најмногу е воодушевена од спортските парчиња, кои се којдневно ги носи на себе. Во рамки на спектакуларното отварање имаше многу гости, а заштитните лица на брендот, облечени во пижами, прошетаа низ Трговскиот и ги запознаа посетителите со новитетите поврзани околу последната колекција, наменета за престојната сезона есен-зима.